Драги мои пријатели и пријателки, добро вечер и добро дојавте во уште едно издание. Јади Бурек на ТВ Сонце. Еј, се сеќаш на таа песната со жабецот? Рин тин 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 тин. Леле колку одвратна, досадна, нападна, огавна. Леле колку ми идеше да го утепам тоа со снајпер, тоа краставото, онаку. Како? Рама маргарин. Мислиш дека постои негде таа реклама? Абе, требаше да почнеме со нешто убаво естет. Рама маргарин. Како излезе од тебе? А ја, нели, оти дрн јариња, зборев дрн и ме подсети на песната. Од кај ти дојде тебе рама маргарин? Од кај, мислам, што имаш ти у свест и у подсвест? Рама маргарин. На Велија беше тоа рама. Ама по маргарините сме ние. Ако се сеќаваш на филмот Последното танго во Париз со Марлон Брандо и Марија Шнајдер. Марија Шнајдер, кој ќе и рече, иди донеси ми маргарин. Сцената. Се насмеа, не ја знае. Они се љубовници, се сакаат, седат у стан и вика донеси маргарин. И зборат нешто без везе, ово, она, ваме, тамо. И оваа доаѓа, а на патос си лежат. И оваа легнува. И ово избори Марлон Брандо и го отвара маргаринот. И вака со 4 прсти. Зема маргаринот. А они разголени. И само вака ја гледа тука у очи и со раката вака прави. Шлап. И ја зазборува. И ја замачка со маргаринот, убаво. И дојде од озгора и стаи едно тањирче од напред. Зашо е тањирче? Очите да не ти испадају. Карикирам, цртам филм, правам, сигурно. Позната филмска сцена, култен филм. Нормално нема да го гледаш. Филмот е за страста и губењето себе си во страста и во љубовта, кога љубовта ќе премине во страст сама по себе и во себе и која ќе се извитопери во нешто што е просто неподносливо. Тоа е она кога телесното со духовното ќе се одвојат и ќе... Не, јак филм е у секој случај. Марлон Брандо е брилијантен у тој филм. Океј. Рама маргарин. Не, нема да дишам додека не го најдам видеото. Нема. Има доста за рама маргарин, се појавува. Не е за ЛГБТ. Смешни македонски реклами. Нема. Рама маргарин. Знаеш ли што се појавува од забавни македонски реклами? Спотот Јашо го изводи фотровот Охридска банка. Со тие 4 ше играат. Го знаеш? И воведе електронско бакарство. Каква визионерска бе, пред 15-20 години е тоа. Океј, драги мои пријатели и пријателки, добро вечер. Што правите? Арни сте? Што ви текна вака да дојдете? Слушај, знаеш што, го гледам постеров што го ставив. Ти текнува ли со баже како го местевме? Еј, добро, у кадарот е да се фати цилиндерот, капата, главата. ТВ Сонце точно му е у фаца.
Океј, друг пат ќе збориме за ова, ќе те станам да го поместиш кадарот малце вака ќе го исче. Не сега. Не, кога ќе дојде време. Сега уживај. Ми ја прати рекламата на мојот Вибер или на Јанко Наша ТВ? На Јанко Илковски има два профила, има едниот што е од овдека не можам да ја пратам, ама ќе си ја препратам. Рама Србија. Јал смемо српску рекламицу пустити? За кај па не? За кај па не? Го овој националистов, одма не дава. Дедо ти кај беше у Белград? Како тоа не може? Не може. Одма не може. Ајде да ја видиме. Рама, види, маргаринот е користен. Ама не за јадење. Туку ајде да не ви го кршам филмот. Прост народ, силна држава, ја лапајте маргарин. Треба некој да троши пари за лекови. Чекај да ја видиме ова. Не знам што вика. Пуштено е гласно све? Да? Добро. Добро. Good morning. Great morning. We all love Ramo. Yellow margarine, Delicious and fine, it makes the day begin. Rama margarine, let the day begin with Rama margarine. Mother? yellow margarine, Rama margarine. We all love Rama margarine. Нека ми дадат на мене и на Баже, ти не. Ти не си по тие работи, ама ја и Баже да ја досредиме малце. Вака почне, отвора врата и онака Walking Dead улетува 20-30. Шо викаш? Оние и да ги изедат со се маргаринот. Не јадете маргарин, привлекуваат зомби. Инаку да ви кажам, ако си ги сакате децата, едно од работите што треба да им ја тргнете од нивната исхрана е маргарин. Ако сакате да сготвите нешто убаво, вкусно, благо, маргарин не. Знам дека сте верници, ама подобро да го прекршите постот одошто да се труете со маргарин, искрено да ви кажам. А ако веќе користите нешто, користете путер. Путерот е многу кратно подобар и поквалитетен. Мислам дека Тодоровиќ, газдата на Тинекс, кој беше градоначелник на општина Центар, прв воведе забрана во сите градинки во општина Центар да се дава на децата маргарин. И се надевам дека во меѓувреме свеста се крена на едно повисоко ниво. Но вие си знаеш како. Шта голема работа, ефтино е. Знаеш, под оправданието ефтино е, секогаш ефтиното испаѓа на крај поскапо, затоа што лечењата, болестите, губењето работни денови, купувањето лекови се многу Ама што ќе биде? Ќе биде за едно 10 години, ама ќе биде осигурен, државата ќе плаќа. Добро? После какво ни е здравството? Интересно. И се, тоа е тема за друг пат и ќе збориме малку повеќе и за дебелина, ќе збориме малку повеќе и за здравје и така натаму, што треба да одбегнувате, што треба да лапате, да бутате, што е најголемата лага на светот и така натаму. Но сега идеме нешто сосема друго. Имено, ние немаме многу манифестации со кои можеме да се пофалиме. Некои ја сакаат, некои не ја сакаат. Се работи за манифестацијата на Ранко под наслов Златна бубамара на радоста, гордоста, популарноста, како и да е. Доделува награди на некој што направил нешто во кариерата и така натаму и така натаму. И сето тоа е едно шоу кое е препосетено секоја година. Има политички плескавици, има хумористични плескавици, има добри музичко-сценски настапи, бидејќи па и нашиве музичари немаат многу простор, особено оние што се во поп културата,
Znači, koga velam pop kultura, smetam tukaj i rock, i jazz, i klasika, i sve. Ona popularnost što se sledi od folklor do klasika, nema mnogo prostor za nekakvi nastapi kada što stvarno bi se izdignalo jedno kulturološko po visoko nivo. Ne deka Bubamara je neko je visoko kulturološko nivo, no je zabavna programa, popularne i apsolutno tukaj nema zbor. So godinite, Ranko se osvesti deka ima šansi i možnost da isproducira once in a lifetime. Бидејќи еднаш годишно, он си го тера радиото. Тоа е неговиот бизнис, Радио Бубамара, кој обстанува колку преку 25-6 години, заедно со Златната Бубамара на Радоста, и таа е толку, само они се постари од мене. Они се 26 години, јас сум 23 години. Има нешто постаро од манифестациите, телевизиско, забавно, популарни од мене постаро? Гоце Фест, и ни тој не е. Поише сезони има од мене. Не знам. Па што спомнеш ако не знаеш? Океј. Во ред. Не, емисија со едно име. Например, Јади бурек. Емисија. Или емисија, значи, едино постаро од мене вести. Дневник. Дури овие што ги прават чат пат, па се ги менуваат имињата, за да одглумат дека демек нешто ново направивме. Сваќаш, промената. Ја па мислев, треба да обстанеш. Држи едно. Тоа е какво е такво. Некојаш ке иде подобро, некојаш подобро, некојаш ке потонеш, некојаш идеш, па ке уцапаш, па не се вадиш, па ке се уговниш скроз и така натаму, кој што сум јас. Ама не е проблем и тоа. Важно сме весели, позитивни и си тераме. Значи, Злата Бубамара на радоста, популарноста и се одржа. Не знам дали идело на телевизија, што идело на телевизија. А зашто е овој кадар? Со рефлексијава? Така. А исклучи и оваа камера? Ја не знам зашто иде. Мислам, ништо не се гледа. Ова, знаеш како? Ко некој да ушлапал шербет врз ова. Катастрофа. Не се. Значи, Златна Бубамара на популарноста имаше неколку интересни работи. Се обидува да направи, нели, со водител кој цело време е комичен, па тие што ќе излезат награди да кажат нешто забавно и така натаму и така натаму. Долго време тоа тука царуваше Тоше Проевски и со право сите награди. Каролина тука не може да се пропушти, Владко Стефановски. Но во последно време во тој концепт да се направи нешто малце поепско, нешто пооригинално врз основа на нешто што веќе постои. Дамир Емири направи интересен концепт. Андријана Јаневска настапи со песната Ми заплака село Ваташа и мислам дека аранжманот е точно на Дамир Емири и мислам дека се вкупното со сценарацијата на Игор, хорот, бендот, но мислам дека Андријана Јаневска апсолутно блескаше и мислам дека е она во врвот на своите вокални перформанси и креативни перформанси, дека апсолутно по мене, не за и само и фали оној успех на вриштење пиштење кој очигледно она не сака да го направи таков како што го имаше Тоше, нели, на обожавање, бидејќи стварно Тоше беше врв, но Андријана има еден достоинствен таков начин на себе презентирање и мене ми се допаѓа. Тоа е со многу сенс, со смиреност, не со она крајна, како да кажам, коленичење
пред публиката, паѓање у несвест и така натаму. Може би и тоа треба, но овој незин стил мене искрено многу ми се допаѓа. Незините вокални способности и начинот на кој самиот вокал од една песна, она му прави собствен аранжман да звучи оригинално. Бидејќи, драги мои, ако ви интересира, македонската музика, изворната, нема автори. Генерално, нема автори. Но изворната музика имала пејачи и зошто толку моćно звучи? Затоа што можеби најдобрите пејачи, кога ја интерпретирале, оставиле дел од себе, дел од својата личност, дел од својата емоција, дел од своето расположение. Не ја смениле, но ја надградиле песната. И мислам дека токму тоа вечерва, ќе го слушнеме и ни заплакало село Ватоша, дека Адријана токму тоа успева да го направи. Да го изслушаме целиот перформанс кој трае скоро 9 минути, а потоа можеме и да искоментираме нешто, иако не верувам дека ни ја, па ни вие има капацитет, но слободно, телефоните секогаш ви се отворени, ако ги знаете на памет. Одиме со Андријана Јаневска, настапот на Златна Бубамара, ми заплакало село Ватоша. Музика за секој од нас и секој ден. Фулскринот е малце чуден на Бубамара е со нас. Добриот дух во етерот. Радио Бубамара. Сега следува една точка која едноставно мораше да се случи по сите превирања, што се надвор од нормалниот живот и од уметноста. Кај нас секогаш предизвикува бурни емоции, вечер ќе чуете нешто специјално. Нашите стари пријатели и пријателки од хорот Мирче Ацев. По повод 105 годишнината од раѓањето на големиот писател, македонски поет Славко Јаневски, ја поканувам мојата драга пријателка и колешка Адријана Јаневска. Заплакало селото, селото Ватоша. Ми заплакало селото, селото Ватоша. Втиквешко негде, в некое село, кај слана тивко венеше цвете, убија дете. Последна солза од око капна, кога на ридот есента стапна, в крви се изми утрото бело. И кога взраси челикот светна, последна мисла ко птица летна,
Majka mi sama ostana v selu. Celo to selo stanalo na noga. Celo to selo stanalo na noga. O, detski oči, krijevte v sebe nebesno katče. Rumeno krvije tečeše v žili, v radost bez počinu. Kaj oko detsko natopi zemlja, gorocvetnik na razlista prolet, kaj krvta vrela rastopi slana, crvena roza zakiti pole. Dželati kleti, ne slušat narodot. Dželati kleti, ne slušat Majskata roza i cvetot moder v mirizma molat. Zakiti druže, ognena puška so cvekja mladi, pa napred pojdi i drugi deca brani so gradi. Vtikveško negde, neko je selo, kaj slana tivko veneše cvete. Ubija dete. Togaj se narod podigna iljadno. Togaj se narod podigna iljadno. I trgna
Океј, драги мои, многу реакции предизвика оваа изведба. Луѓето што биле таму велат дека многу емотивно сето тоа било. Разбирливо е, ние сме толку денеска изгорени, емоциите или ќе ни експлодираат, или воопшто ќе ги нема. Но никој не останал рамнодушен, а најмалку душебрижниците. Она што е интересно е што еден од оние Facebook, да речем, Twitter и Facebook корифеи на власта и на сето она што сметаат дека како обезличување ние треба да го прифатиме дека е тоа добро за иднината на земјата и на нашите деца и за сите нас, и дека не смееме да се занимаваме повеќе со минатото, ниту да пееме вакви песни и така натаму и така натаму. И кога ќе почувствуваат една ваква силна емоција меѓу народот, кај луѓето, кога ќе почувствуваат дека нешто многу ги допрело и тоа не во некоја политичка партиска еуфорија, туку во идентитетска, тоа им е најстрашната работа. Што тогаш? Тогаш се активираат за да се само докажат. Дури не се ни на копче, не им се ни јавуваат. И еден од нив е дотичниот господин. Може компјутерот? Буби Илиевски вели: што ќе ни е ЕУ кога ја имаме златна бубамара на популарноста и моќната изведба ми заплакало село Ваташа. Злосторството е признато од бугарската држава. Злосторството, масакрот го наредил и извршил македонец од Крива Паланка, кој станал офицер на бугарската армија. По завршувањето на Втората светска војна, одговорните за злосторството во Ваташи се предадени на Македонија од страна на Бугарија. Осудени се на смртна казна и се стрелани. Ранко Бубамара да стане дел од преговарачкиот пакет со ЕУ, инаку неа бива работата. Ова е иронија на некаква си, да речем, политичка иронија. Извини, Боби, не можеш ни да се фатиш на малиот прст од кондурата на дотичниот господин кој ги постави темелите на абсурдот и политичкиот хумор, како што ни до ден денеска е ненадминат. Оваа бедна изјава е само еден обид, пазете, у ниеден момент, но има неколку интересни моменти кај што може би вие, ако ве сметам дека сте поначитани, но тој и не значи дека ќе се јавите во емисија да го искоментирате, е фактот дека Бугарија го признала злосторството. Не е точно. Значи, нашите единици на Народно-ослободителната војна, свесни за тоа злосторство кое одекна во цела Македонија, каде што деца беа убиени. Луѓе мои, деца, екзекутирани деца, не терористи, не мажи, не партизани, не деца, затоа што бугарската армија можела да се изживува врз деца. Полковникот кој го наредил тоа убиство е побугарчен македонец, значи бугари. Се родил он у Демир Капија, но цел живот си го поминал како бугари. И е бугари. Злосторството го прави бугарската армија. Бугарите го прават. Никој друг не го прави. Нашите единици идат таму и не прашуваат: извинете, може да ни ги даете овие убициве? А како не, секако. Не е точно, лагај. Нити има призна, не смееле да писнат. Затоа што ја загубија војната, беа на страна на фашистичкиот окупатор, а нашите отидоа ги уапсија таму, ги донесоа овде на судење и ги стрелаа. Дури и да е така. Дали една песна, како оваа, го расипува моментумот на проевропско во Македонија? Дали вие мислите дека ја, кој работам во телевизија, каде што се вее американско знаме, бидејќи сопственикот на телевизијата е американец, прозападно, про-НАТО ориентиран и човек кој е заинтересиран да се зачуваат интересите и она што е културолошка вредност на Македонија, мене би ми дозволил да ја бидам антизападно настроен
Како што они сакаат да кажат дека се што е во прашање народна песна, кај што се спомнува Македонец, кај што се спомнува Македонија, кај што се спомнува македонска традиција. Па вчера ви ја спомнав првата наша фармацевтка која дипломирала во Лозана 906 каде што пишува дека била македонка. Па нели пред тоа не сме знаеле? Еве ви уште еден од мал милион докази, ама тоа се игнорира. Она била не знам што. И сега замислете оваа мизерија, каде што имате во ниеден момент кога ја слушав праизведбата, не ми дојде ни антибугарство, ни омраза спрема бугарите, нити политичка конотација, а уште помалку некаков проблем да имам за земјава во низиниот европски смер кој го има заземено. И тука да не се лажеме, сите, и ВМРО, и СДСМ, и сите политички фактори, освен чат пат тие, како ги викаат, корифеи или, нели, джрндърни јариња фейсбуковски, стримерски, генерално 90% граѓани да дојде момент да речете сакате ли, значи потпишете се дали сакате да влеземе во Европска унија утре. Сите ќе се потпишат. 90% ќе се потпишат. Колку и да имаме проблем со Европската унија, а проблем имаме и ние, има и самата со себе и други имаме. Или ја ќе ви го цитирам Никола Груевски. Еве многу добар цитат. Кај мене во емисија и го прашувам. Добро, покрај сите овие работи што ни се прават и притисоци, вреди ли ние да идеме во Европска унија? Да, вреди. Кога ќе собереш лошо и добро, ние повеќе корист ќе имаме ако влеземе во Европска унија. Инаку Груевски секако дека ќе влезеше и во Кинеска унија и во Марсовска унија, да имаше поише корист во тоа. Ќе се усмереше спрема тоа. Сакам да кажам секако дека апсолутно држат муабетите за критика на Европската унија. И сега од еден оваков уметнички, бидејќи иако е ова златна буба Мара и овдека не е некаков перформанс на арт, но Андријана со незиниот глас, настап, стајлинг, незиното држење, незиниот постулат, она е човече, она се надминува себе си со гласот и со стасот и со стајлингот и со се, она е севкупна појава. Само она не го комерцијализира тоа, иначе она би била подобро и од една Дуа Липа. Затоа што подобро пее, подобро изгледа, има подобри музички способности, но незините амбиции се сосема поинакви. И сега ваков еден, како да ви кажам, и не само што ќе добие, интересно, никој ништо. Кој е тој Боби Илиевски, сега се прашувате. Чим се прашувате кој е, ќе се запрашате, затоа што таквите ви го оперираат животот. Они се мегафоните на власта кои укажуваат на тоа што треба да се прави, како да се прави, а вие послушувате. Тоа се оние кои кога ви спискаат да седите во карантин, седете во карантин, ви спискаат да се вакцинирате. Се вакциниравте, кога ќе ви спискаат да менјате пол, ќе менјате пол. Зависи кој колку ќе послуша, нели? Кога ќе прочитате кој се лајкува нова, ќе ви стане јасно. Значи, тоа се луѓе кои апсолутно нема допирна точка. Не се чувствува. Он живее тука, живее меѓу овие луѓе, он никаков идентитет не го интересира. Македонска историја, ово, она, вамо и таму. Ништо не го интересира. Предците, умреле предците и толку. Ама идните деца што сакаат нека бидат. И тоа е таа нова генерација на либералите кои сакаат да ја постигнат. На обезличување, што е битно дал си македонец, србин, ово, она. Се извинувам, немате појма. Значи, они апсолутно немаат никаква почит спрема македонски идентитет, македонска историја, македонска црква, они се тие кои, нели, црквата да одјебе и такви работи, Боже ме прости, нели, кои си ги лајкаат таквите појави, ги
шират, ги поддржуваат, медиумите ги промовираат, но истите тие такви едноставно максимална почит спрема бугарскиот идентитет, спрема тврдењата дека бугарите кои тврдат дека ние сме Титова творба, а сме бугари, апсолутно, што треба. Не дека они се чувствуваат како бугари, ама ќе се потпишат дека се бугари, затоа што се убедени дека тоа ќе им однесе сигурна и просперитетна иднина во Европската Унија. Тоа е она чекајќи го Годо, Европска Унија. А Годо никогаш нема да дојде. Ама не читаат они литература. Нив не ги интересира литература. Нив ги интересира само политички брифинг. И тоа работат само за еден берзански шпекулант, тој е Џорџ Сорос. Човек кој нема еден ден работно искуство во животот, кој го искусил нацизмот и како евреин решил сите стратегии на Гебелс да ги спроведе во дело на пропагандна политика за неговите идеи. Многу пари има на располагање, човек да се праша дали човек кој не знае да работи, кој е берзански шпекулант, успел да руши берзите и да ги сруши валутите на Русија, рублјата, фунтата на Велика Британија, да руши цели, што се вика, берзи, дека е толку способен бизнисмен. Не, способен бизнисмен ви е Елон Маск, Джеф Безос, мојот Ѓорѓe Атанасовски, затоа што работат, произведуваат, имаат конкретно. За ова стои некоја агенда кој му возможуваат пари за една глобализација на нешто што треба да се случи. Што треба да се случи, никој не знае, сите предпоставуваат, има многу интелигентни јавувачи кои кажуваат ова треба да се случи, ресето, ово. Само има една трагедија. У оној момент кога ќе кажете тоа се случува и го препознав, тоа нема да се случи. Дури и во Библијата ви вика, пред очи ќе ви биде, нема да препознаете. Ако ја негирате Библијата, тоа е ваш проблем. Но знам дека тој треба да завладее со целиот свет, тој, под наводници, луѓето си знаат кој, и нема ни да го намирисаме. Тој ќе биде најголемиот хуманист, тој ќе биде човеколюбец и скоро сите ќе му се поклониме затоа што стварно ќе има добра идеја за целиот свет. Нема да го препознаеме. Тогаш ќе дојде нашиот шеф од озгора, second coming, и ќе почне шамарењето. Небитно. Значи, една песна не може да отруе никаква, нити да запре, нити да регресира едно општество, ако решило нешто да направи. Да, добро, извини, еве. Ако бе, сакам ја на страна да гледам, не свртен вака. Затоа ми е добро, ако гледам натак, не ќам директно у камера. Тоа не значи дека гледам у овој тажен кадар. Што го имаме? Не, вечерва на еден кадар ќе бидеме. Кога свртиш уште еднаш одека ќе ја откорнам камерата. Па нема рефлексија, има сега што да ја кажам. Овдека се, ако ништо друго, се фалиме со светло, со ништо друго. Пушти светло. А уште две, а уште три, а уште четири. Абе рефлексија, пушти светло. Нека има. Нека ви свети низ дома. Ете, вие штедете, ние ќе ви осветлуеме низ дома. Океј. Ете, тоа е. Ја би ја пуштил песнава уште еднаш, после целава оваа моја тирада, и се поклонувам на Андријана Јаневска за оваа феноменална, изворедна, па можам да кажам скоро небесна изведба. Оваа жена, не, мислам, ја познавам на вистина, ама ни на крај памет не можев да препознавам дека може да дојде до вакви височини. Ова се дарови кои се изнудени, подарени, ова е еволуција на еден уметник, на еден човек, на една личност, и да знаете, еден од најголемите патриоти од луѓето во јавниот живот, особено од естрадата. Не познавам друг кој е поголем поборник на гасење камера среде емисија уживо. Бараше гледај. Пушти емисијата, ја е гасам камерата.
za sekoj od nas i sekoj dan, sekoj čas Buba Mara je со нас. Добриот дух во етерот. Радио Буба Мара. Сега следува една точка која едноставно мораше да се случи по сите превирања, што се надвор од нормалниот живот и од уметноста. Кај нас секогаш предизвикува бурни емоции, вечер ќе чуете нешто специјално. Нашите стари пријатели и пријателки од хорот Мирче Ацев, по повод 105 годишнината од раѓањето на големиот писател, македонски поет Славко Јаневски, ја поканувам мојата драга пријателка и колешка Адријана Јаневска. Mi zaplakalo selo to Vataša. Mi zaplakalo selo to Vataša. Втиквешко негде, в некое село, кај слана тивко венеше цвете, убија дете. Последна солза од око капна, кога на ридот есента стапна, в крви се изми утрото бело. И кога взраси челикот светна, последна мисла ко птица летна, мајка ми сама остана в село. Целото село станало на нога. Целото село станало на нога. Дајте ги ваму нашите деца, еј вие клети крвници. Dajte gi vamo našite deca, ej vije kleti krvnici. О, детски очи, криевте в себе небесно катче. Румено крвие течеше в жили, в радост без почин. Кај око детско натопи земја,
город цветник на разлиста пролет, кај крвта врела растопи слана, црвена роза закити поле. Dželati kleti, ne slušat narodot. Dželati kleti, ne slušat narodot. Mitrales pogan, förlia ogan, gradite maški, vataški. Mitrales pogan, förlia ogan, gradite maški, vataški. Мајската роза и цветот модер в миризма молат. Закити, друже, огнена пушка со цвеќа млади, па напред појди и други деца брани со гради. Втиквешко негде, некое село, кај слана тивко венеше цвете. Убија дете. Togaj se narod podigna Ilija dno. Togaj se narod podigna Ilija dno. I trgna smelo da zatrese me fašisto kleto za navek. I trgna smelo da zatrese me fašisto kleto za navek. Океј, драги мои пријатели и пријателки, телефоните негде се, тука, појма немам кај се. Во секој случај, немаме телефонски јавувања, инаку би затерале и муабети, така да ја ќе си држам монолози. А не сум во способност да носам гости, бидејќи сите гости ми бараат барем ден порано да им најавам, а такво нешто во моментов технички е невозможно емисијата. Значи, ја можам да ви овозможам гостување во емисијата, но во текот негдека напладне да се слушнеме, да договориме за интервјуа. Така што многу интервјуа, сигурно околу 20-30 интервјуа висат, дури и скајп интервјуа, затоа што не можам да ги договорам однапред, но се надевам дека ќе дојде до некоја стабилизација, кога тогаш, а ако не, ќе се ја тераме вака забавно како што знаеме. Еве ја, нашата како се викаше она рум штангла. Океј. Режија, сакаш да ми кажеш дека има некој на линија? Ало? Да. Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер. Во врска со ова што реколте со Сорос, Сорос сигурно не е сам, таа агенда за уништување на христијанството. Од тие агенди и на човештвото општо земја. Значи да не ептен она да апострофираме на нешто, но преку разни онакво, преку корона, преку гладови, преку војни, тоа е намалување на човештвото и
преку ранливи групи, ранливи групи ги има, да речеме сега им е последно тоа, демек ранливи групи има, а има и неранливи, према тоа излего дека неранливи. Сега, за да можат меѓу себе да створат војна, едни, да речеме, капацинери, што немаат никаква интелигенција, тие служат само за за клеветење и за да можат да ги оцрнуваат, да ги изолираат од човек на човек и постепено после изолацијата да ги уништат. Тоа лично јас ги имам видено во нивната програма, само што нема обвинител и нема истражувачко новинарство да се влезе таму во Сорос, да се види дека таму вика такви групи, а нема врска тој дали е таков. Едноставно се бараат такви жртви, како што ќе може да го шират тоа и преку МВР, сектор за организиран криминал, се шират преку инспектори подплатени, прави терористи, они што беа фатени некој организиран криминал меѓу Албанија и Црна Гора со дрога и со акцизна роба во Франција, значи со алкохол што се таму е организиран криминал, преку нив се врши окупација на институциите, на судот, се диригира да речеме се диригира за да може да се осуди човек и што однесува кој човек на доктор, да речеме. Нешто нелогично. Дури собствено дете. Мислам, такви небулози, такви безкруполозности, кај што се инволвирани полицајци кои до вчера беа да речеме некои од нив бркани од полицијата. Значи, едноставно им требаат луѓе што се без карактер. Не зборам за сите, пази, не во глобала, него луѓе кои биле инволвирани во чинот. Како бе човече дрогата да не може да се спречи? Тоа е нешто неверојатно. Ќе се подели ако треба градот на райони по територија и лично, персонално, да речеме, за овие луѓе што ги знаат сите. Значи, целата е да се уништува младината. Тоа е едно. Комарот. Зошто е комарот на сите страни распространен во Македонија? Мислите, случајно е тоа? Не е некоја агенда на уништување финанси, имало запослени. Ајде да и запослени заплатени убијци, не вид па да речеме, слушај, запослени, едните си ги убиваат другите. А всушност се оди кон тоа. Уништување е поделба меѓу населението на жртви и да го речам екзекутори и постепено меѓу себе за ствари гаѓање се војна, институциите не работат, судот не работат, а Божем наводно се борат за независно судство, а тие го окупираат судот. Тие ги окупира центрите, да речеме, за социјални работи, катастарот и нешто што е неприкосновено, не може да го докажеш. Дури една обична пресуда не може да донесе декларатор на Врховен суд. Од најдолу до најгоре се е узурпирано. Колку поздрав, пријатна вечер. Те слушам, збори. Режија толку беше од гледачот? Па да ти кажам, дури интересен беше, го заслушав. Ми се допадна теоријата во врска со коцкарниците, иако има тука некои работи што ми се нелогични, ама човек да се запраша, има ли стварно потреба од толку коцкарници? Значи, толку коцкарници и казина кои се отвараат у една земја, или има стварно толку многу народ кој троши пари, или таа компанија пере пари па произведува негде ке ги вложува во нешто колку као демек се вложени, или е стварно да се прашаш агенда зошто у такви земји толку многу кладилници. Ке се прашаш, добро, еве, вие не сте биле во странство. Дали во странство колку кладилници ќе најдете во стамбени згради, во квартови каде што живеат семејства, деца, близу училиште и така натаму. Тоа е многу интересна појава во врска. Нели, секогаш викаме пазарот диктира. Да се прашаш, стварно да се запрашаш. Стварно да се запрашаш. Интересно. Добро. Дали имаме друг гледач на линија? Ало. Добро вечер, повелете, во програма сте. Добро вечер, се слушаме ли? Да, одлично, повелете, говорете. Гледач од Скопје. Одлично, повелете. Спорот со Бугарија. Да? Вака, прво мислам дека тоа не е правен проблем, него е политички. Наметната од страна на
бугарските политичари кои имаат подршка од Запад, од Европска унија и од Калета. Второ, во врска со фашизмот на Бугарија за време на Втора светска војна, фашизмот е признат од страна на Германија, а Бугарија со цар Борис како етнички германец кој по тоа време Чекај, не те разбирам, што сакаш да кажеш? Викаш, фашизмот е признат од страна на Германија, а цар Борис ми прескокна, не разбрав што сакаше да кажеш. Вака. Фашизмот за време на Втората светска војна. Добро. Германците се извинија за сите злодела на фашизмот. Така. И на Хитлер. Така. Од друга страна, злоделата на цар Борис III, кој не е етнички бугари, него етнички германец, кој во тоа време се наоѓа на чело на бугарско царство и на бугарска држава. Па целата кралска лоза низ Европа е исти корен има, да. Тоа е факт. Соработник на Хитлер, бугарската власт го негира неговиот фашизам. Тоа е најголем апсурд. Место да соберат сили да се извинат прво за геноцидот се го направија врз евреите и депортацијата на евреите од Македонија во логорите, тие кажуваат лаги и шират омраза. Значи проблемот за мене не е во народот, него во бугарските политичари. Апсолутно. Да се разбереме, нема лоши и добри народи. Има лоши и добри политичари и лоши и добри политики. Да, и им перат мозок на луѓето и не треба ние да им замерам. Абе, впрочем, слушај, толку децении покрај сите лоши односи, колку луѓе познаваме што патувале у Бугарија, што знаат бугари дошле овде. Многу природно се дружиме ние со комшиите. Мислам, сите комшии природно име. И сега нешто... Да, повели. Средна генерација сум патувал во Бугарија, многу често, не сум видел никакво зло од народот. Сме се дружиле, се уште се дружиме и фамилиарно и секако. Меѓутоа, проблем е во власта. Така е. Да се разбереме луѓе. Значи, власта во Бугарија е крајно корумпирана и колку што нивниот антимакедонизам и бугарски патриотизам е поголем, толку е поголем криминалот со кој што се бават. Значи, тоа е право пропорционално. Баш така, некако е. Се согласувам. Да се разбереме. Да не ги сега по име кажувам сите, кои секој ден излагаат на телевизија и кршат клечки против македонскиот идентитет, не знам што, нација, јазик, историја пред 1940-та, тоа се од прв до последен се најголемите криминалци во Бугарија. За жал, така е. Слушај, што мислиш, како ќе заврши целава оваа рашомонијада, целава оваа абсурдно, целава оваа изживување? Мислиш ли дека на крај ќе им успеете, како може би единствено као успеавме да влезат во уставот, или тоа ќе биде погубно по нас? Чисто те прашам. Господин Јанко, дали ќе успее Бугарија во тие своји бугарските политичари, во тие своји антимакедонска кампања, не зависи од бугарите. Дали ќе влезе Македонија во ЕУ, не зависи од бугарите. Значи од бугарските политичари. Бугарија прво е најсиромашна и најкорумпирана земја членка на Европска унија. Да не се лажеме, Бугарија нема силата тоа што има. Што ти е поентата? Што е тогаш игранката? Поентата е зад се ова што го прави Бугарија, тој Европска унија и Западот. Меѓутоа, има една запирка. Сега се сменија односите со таа војна во Украина. Се сменија односите. Поддршката на Европска унија не е безрезервна према Бугарија. И еве полека видовме овие денови дека и Стејт департментот се јави и кажа да Бугарија пошто ги почитува правата на организирање на омоилинден, на регистрацијата, така, после 17 пресуди конечно Бугарија да призна и да ги стави во закон, нели, да не ги негира. И Европска унија со симнување на ветото
кој го симна Макрон и Шолц, не го симна Радев, да бидеме на чисто. Значи тоа е одлука на Европска унија, не е одлука на бугарските власти. Значи за се стои Европска унија и САД. Не САД бугарци, се слушаме? Да, те слушам и чекам да ти ја дали имаш да ја надградиш поентата или ова ти е поентата? Тоа е тоа. Без подршка од Европска унија и од САД не можат бугарските политичари ништо да направат. А за влегување во уставот на бугарите, да бидеме чисти, тоа е обврска земена од македонските власти, какви да се, антимакедонски, предамнички, не знам какви, предземена како услов да се симне ветото од страна на Шолц и на Макрон. Тоа ја не ги разбирам ВМРО. Зашто после свадба тапани? Ако се преземена обврска, треба да се исполни. Со тоа што одолжуваме и не го правиме денес, како го ставаме за година ден или пола година, не знам колку, не правиме услуга на државата. Затоа што апетитите ќе растат, барањата ќе растат и однатре и од надвор за менување на уставот. Така да, тоа што ако ќе зема обврска, треба да исполни исто колку имаш долг. Вака, до некаде се слагам со тебе, ама ти благодарам за јавувањето, ти ја разбра поентата, нели? Што се вика, ти во суштина, колку те разбрав, те викаш помало зло е да ги пуштиме бугарите во уставот, одошто да оставиме ова и нив им одговара, па ќе бараат се поише и поише. Вака сега да ти кажа. Прво, ако ВМРО ДПМН се согласи за влегување на вака како што е на бугарите во уставот, тоа е смртна пресуда. ВМРО ДПМН веќе нема да постои. Народов после џабе му филозофираш, нема да разбере. Дури у Европска унија да влезе. Втора работа. Пред да дојде германскава надворешна министерка за надворешни работи, Шолц рече дека не чекајте, не е ова последно со уставот. Чекај бе, па нели беше името и готово. Не е името, па презимето, па надимето, па не е БЈРМ, па знамето е, па... Значи, нема да престанат барањата за Македонија до кога? До каде? До исчезнување. И сега, ние за помало зло да се согласиме, бидејќи, нели, Македонија мора да исчезне, па предади се. Па, Џони, знаеш што? Ми кажеш дека сум болен, терминално, во ред, и што да правам? Значи, имам две опции. Да се борам, или да се предадам и да легнам и да умрам. Да, ќе купам уште некоја година живот. Природна човекова состојба е да даде отпор, да преживува и физички, и духовно, и материјално, и идеолошки. Не може да се одвои. Не може само да биде оправдание, види лепки има, па да ми иде премиерон денеска. Бе човече, ние имам, Монти Пајтон ги имам. Монти Пајтон ги имам, зошто стојат овде? Министерство за смешно одење. Дали сте свесни дека никогаш у историја вакво нешто не сме имале? Ние имаме денеска покана од премиер, дојдете новинари, ќе идам да проверувам ја у маркет. Луѓе мои, значи, не би мрднал. Мојот газ дебел не би го станал од овдека, од оваа столица, а ќе знам повеќе од Ковачевски што се случува. Туку пиар треба да се прави. Да пипа лебот и да речат, кој ќе го видат пензионерите, па еве го и овој пипа леб, еве и ние да пипаме леб. Човекот е како нас, го пипа лебот. Ги проверуе јајцата. Па провери ги јајцата. Што? Не може. 10 инспектори да ми се нацртаат до 12 саатот на пладне овдека да видам. Од 10 сектори, шефови на сектори на пазарна инспекција да ми донесете рапорт. Рептил, ЗУР, КАМ, Тинекс, Веро, ти реков Рамсор и така натаму. Дајте ми какви се цените. И вака одма во живот тоа ќе го правам. А не да идам... Пазете, се сеќавам кога Груевски идеше, сече ленти, прави нешто, не знам, 10 катна гаража, почнува работа на пат, се завршил патот, сече лента, фрлил лопата за ова, ново игралиште, нов базен, ово она. Лопатар бил.
О, тоа било грдо, ова, она, стварно, ти реков, ми рече, дури ја викав, слушај, дај олаба и човече, оти, колку год добро правиш, овие го извртуваат во лошо, народот веќе не перцепира. Затоа што, гледај, народов дојде, новинарите денеска беа повикани, и викам, слушај, ако ништо друго, барем некоја спрдачина ќе направат. Погледнете денеска, еве ја, како реагираа новинарите. Дали ја гледате оваа фотографија? Ова се новинари, сите до еден, кои на повикот на владата на Ковачевски, на пазарење, нели, кај што ќе не убедува дека со 120 денари купил јадење за 3 дена, јајцата биле ладни, скоро замрзнати, и погледнете булјук новинари, купишта новинари, тоа го снимаат. Мислам, не можам да разберам. И сега ова поминува. Дајме кадар у студио. Што е ова? Министерство за смешно одење. Немам копирајт затоа што ради стримот ќе ми настрада, ќе го пресечат. Ова е Монти Пајтон. 1970 година они си играа мајтап, дрндупки со политичари во една, но никој не веруваше дека такви ретардирани. Пази, не зборам само за нашите. Ова е светска појава. Погледнете го Трудо, погледнете го Макрон. Абе, не ви се верува. Пази, ние сме време, сме се сеќавале на Тито, Хрушчов, Нехру, Никсон, Кенеди, Форд. Значи, абе, председатели бе на Кохонец, абе, кои биле Митеран, човече. Па, дури и оваа последнава, како се викаше на Германија, ја заборај више. И треба да ја заборам, пошто доаѓаше овде, не лажеше, сменете го името, готово е, влегувате во Европска унија, готово, све се реши. Како лажете? Доаѓа мртов, ладен те лаже. Кој може да те лаже? Клован може да те лаже, лопов да те лаже. Абе, отворено ти кажа, нема шанси. Затоа што Лисабонската декларација, нашиве политичари кои ја пречутуваат, е се уште важечка. Ја не знам, излезе ли некој од политичарите да ми каже дека Лисабонската декларација, која е 91-та, 93-та, кај што вика, нема да постои, не може да постои држава со името кој ќе го содржи зборот Македонија. Па еве натаму. Помалку или повеќе, Лисабонската декларација се остварува низ разни цели кои у моментов не е тоа, се е во цел за Европска унија. А овие од Европска унија ти викаат, ништо нема гаранција. И да прифатите се од Бугарија не е гаранција дека ќе влезете во Европската унија. Па што е игранкава? Еве, нека не е гаранција, нека се во право. Па види, Јанко, таков е преговарачкиот процес. Па дури еден мој колега овдека, леле мајко моја, која фати да ме убедува. Види, преговорите со Европската унија, тоа е еден сложен процес. Ние бевме не обучува, ни кажува, тоа се слоеви на ово, на она, да леле си викаме, да го зашамарам, пошто ми вреѓа интелигенција и се мисла дека ете, ние простиот плебс ништо не разбираме, а тоа е една сложена процедура, ние која не можеме да ја надозреме. Другари мои, знаеме како влезе и Руманија, како влезе и Бугарија, како влегува еден куп држави. Па ева, ако сакате и Унгарија. Далеку беше од она што овие нешто. Па уште ги сменија. Пази, кога се беше готово, Макрон вика, не, вика, ќе ги смениме. Сега условите на играта ќе бидат други. Зошто ги смени? Заради кого? Кои други држави се опасност за Европската унија ако влезат такви какви што се? Турција? 40 години ја шупча Турција. Турција на крај, знаете што прави сега? Дрндупки си прави. Ама буквално си игра ташак со Европската унија. И овие се сега на мајкаде морат да ја даваат пари, а им одговара затоа што руската нафта и рускиот газ си го купуваат преку Турција. Иако постои забрана, турчинот лепи етикета, што е турска нафта? Од каде? Од Ѓумбелил.
У Ќумбели ли имаме на оѓалиште? Кај е тоа Ќумбели? Ај, што ти е, кај е? Па кој сакаш, ако не, терам на кинезок. Ако не, дај. Буквално кванташки пазар си прават, а нам не глумата дека нешто, сето тоа се работи на принципи. Луѓе мои, доскоро и успеваа да ме убедат, но не. Монти Пајтон, само ќе се навратам и буквално. Ова е Fish Slapping Dance. Не, друг пат ќе ви ги пуштам тие работи. Не сте заслужиле уште, затоа што тоа е веќе ниво на виша свест. Не зборам за вас, драга моја публика, кои ги знаете овие работи, знаете за што зборам. Зборам за овие што ме гледаат Дечки, у булшит сте. Ама дали знаете зошто? Не знаете. ВМРО ви е криво. Зошто? Така рекле овие. Добро, окей, ВМРО ви е криво. Левица ви е криво. Добро, Левица ти е криво. Јанко е криво. Како, колку пати имаше такво нешто? Ради тебе, Јанко, ради тебе, ради вакви како тебе, ние не можеме да влеземе во Европската Унија. Така? Јас сум ви крив. Кои ретардирани дегени сте? Кои дебилчини сте? А се викам, камо да го имам ја тоа влијание, да можам ја да одлучувам дали некоја земја ќе влезе во Европска Унија или не, и дали мојава земја ќе влезе во Европска Унија или не. Ја не можам да убедам цела држава да донесам една реклама, еден банер овдека, едно кафе, една чаша вода, 100 евра да донесам. Прашајте го мојот газда. Пратете го УЈП, нека ги прегледа овие, дали некогаш имало фактура од некоја компанија. Имало од некој ранлај компани, трчи лъжи, толку било. Ништо битно, ништо важно. Ма нема. Нема, бре, луѓе. Нема. И сега, кој ви е крив? Јанко ви е крив. Знаете што? Јанко ке ви е крив кога правевте хиперглорификација на ликови како Бранко Црвенковски. Бранко Црвенковски е интелигентен тип, ама Бранко ти е, како да ти кажам, лата с Бранко, лата се у новинарство, Бранко е у политика. И они се многу интелигентни луѓе, но они си играат својата игра. Никогаш не играат игра за нешто, за некој или за некого. И затоа толку обстануваат. И ова не го кажувам ни со иронија, ни со омаловажување. А ако ме свати некој како што треба, окей. А ако некој се навреди, негов проблем. Јас знам што зборам. И сега, Латас не бил обожован, но затоа бил напаѓан. Но Бранко Црвенковски, Латас си ја работел работата. Каква таква си ја работел. Бранко Црвенковски и идолатрија се создаде околу него. Идолатрија. Ја немав ништо против Бранко Црвенковски, но јас имав проблем кога луѓето прават нови богови. Ма им се клањаат, ма раце им бацуваат, се сеќавате тие раце бацување, паѓање у несвет. После така беше и за Груевски, така беше и за Заев, кај и да е, ќе биде и за Ковачевски. Нема полоша работа. Тогаш треба дрндупки да се прават. Затоа Монти Пајтон ги праве овие работи, оти не политичарите, туку гледаа ние каква стока сме, а ние каква стока сме, примитивна, неучена, необразувана, непродуховена и нормално ќе се спушта нивото. И вие се чудите како можеше ние од политичари, какви што имавме на Балканот и во соседството и во светот пред неколку децени, да дојдеме на вакви вуцибатини, да се изразам француски. Ние не читаме, не гледаме, не гласаме и така натаму, и така натаму. Општото ниво, затоа што Рамбо Амадеус рече за војната. Првото оружје за војната во Југославија беше турбофолкот. До појавата на турбофолк, народот слушаше поп, рок музика. Чат, пат, фолк, нешто и така натаму. Не можеш ти бе, млад човек кој слуша од Парпл, од Смак, од Леписол, од Биело дугме, од тешка индустрија, од Парни ваљак, од Булдожер, од еден куп познати поп и рок бендови во Југославија,
кој ги обожава, ти такви луѓе да манипулираш, да ги тераш у војна. Ма неќе да ти чуе, бе. Тој шета низ Европа со ранецот, иде по концерти, се дружи со други луѓе. Али почнуе турбофолк. Почнуе наци. Ово е мое. Ова е, брате, патриотско наше. И тој почнува по дефолт да мрази свестранско, све му е сатана, Pink Floyd е сатана, Мадона му е сатана, ова му е сатана, све му е сатана, све што не е негово е сатана и он се спушта доле у неговата тиња. Тезата на Рамбо Амадеус, спушти го нивото на човекот и ќе можеш да го натераш да иде во војна. Ете тоа е. Значи, ние полека, како човештво и популација, сеопштото ниво на необразуваност ни го спуштаат. Ние сме изворедно информирани заради интернетот, но сме уште поизворедно неписмени. Немаме општа култура, не знаеме јазици, не знаеме, не патуваме, не комуницираме со други луѓе освен виртуелно. А виртуелно тоа ти е како геймче, пукај го, немаш гајле. Ние не се запознаваме. Колку од вас последниве 20-30 години биле у Париз, Будимпешта, негдека, било каде. Ја на Груевски му викам, кога даваше субвенции, најдобро е да даваш секој месец по 2 авиона, рандом луѓе на лутрија, да ги носиш еден викенд у Париз, у Лондон, у ово, у оно. Човек која ќе види, која ќе се запозна, па и у Москва. Се маце поинаку мисли, ова не чинало, овие се вакви. Не е така. У Софија, у Белград, у Тирана, у Солун, не на шопинг, онака, да отидеме малце музејски, ово, оно. Нема се. Немаме никој на телефон, па јас си ломотам. А има. Епа, почитуван гледач, јас се извинувам, мојава тирада беше затоа што не добив никаква информација дека има некој на линија и си изборам, колку да нема празен од. Ја ти се извинувам. И нормално сега се исклучи. Тоа ќе ми кажеш? Значи, брат, како ме шупчите као мало дете, алал да бие. Фаќајте ми сер. Мислам, стварно и заслужувам. Буши, ха. Ало. Ало, добро вечер. Добро вечер, Јанко. Повелете, во програма сте. Те изнаслушав убаво. Извини, ќе се запнев многу порано да знаев дека има некој на линија. Вака се. Единствен спас да се реши нешто за подобро на Македонија, подхитно да се сменат две работи. Едната работа, која што се провлекува и на сите партии им одговара и си го терат, и мислам дека дојде крај дека мора тоа да се направи. Това што треба да го направиш, а е од големо значење за народ и за државата, а не си го ветил на избори или не си ги прашал граѓаните, не можеш ти тоа да дојдеш да седнеш у некоја си кафуле или у некоја си канцеларија, да направиш некоја сделка, размениш некоја торба и да прифатиш све што ти треба, да изгласаш, да спениш уста, да ставиш бугари. Не може. Треба да го прашаш народот. И единствен начин е, ако не си го ветил тоа, нема да можеш да го спроведеш. Второ, само со референдум. Да се праша народот, или, ако не ќеш референдум, избори предвремени и самиот тој или опозиција и позиција да кажат пред граѓаните дали ќе го сменат, дали не го сменат, а граѓаните ќе знаат како да заокружат за кого и како. Овие граѓани и ние, македонците, не сме им дале согласност со заокружување на СДСМ, ВМРО, ДУ или овие, да они, без да не прашат нас, седнале таму влада 12 пратеника или 20 министри и да се договорат за моето постоење, за моите татковци, дедовци, прадедовци и мои чичковци што погинале на
у Втора светска војна и даде животот за оваа Македонија и да дојде некој си Ковачевски тамо не знам Артен Груби да седнат да речат или некој си Заев кој што го заборавија новинарите го нема нигде да го спомнат и да тие одлучуваат за идината на народот. Не може бе. Не може така. Мора да се тај крај и да се смени, да се стави во уставот, ако треба. Додека не се праша народот кој е од интерес за државата, не без референдум не сме никој да донесе таква одлука. Да се смени изборниот законник во законот за избори, во ДИК да стои. Граѓаните те изгласале за оваа партија. Ти ако сакаш да одиш самостален, ќе се искочиш од парламент, на наредните избори искочи на граѓаните речи јас кидам самостален пратеник или ќе одам во таа партија. А нека те изберат. Не може бе ти да шетат како сакат, како проститутки, од една партија од друга партија, самостален пратеник, ваков пратеник. Нема. Те изгласале на граѓаните, изокружиле, јас сум заокружил да ги застапаш ти моите интереси тамон за таа партија. А ти ако искочиш, не можеш да бидеш самостален. Ти си напуштиш парламент. И тоа треба да го изгласат, да се поправат сега правилникот за во собрание, да се донеси правилни за измене за во ДИК, тамо да се вметне дека не може пратеник да менја партии и да излегува кој да влегува кога сака. Тоа мора потхитно да се смени. И не може мене некој седнал тамо, се договорил за бугарите да се вметнат во уставот. Па чекај бе, ние кога треба да го отвориме уставот, сега ќе го отвориме уставот за да исполниме некои си услови на бугарите. Зашто бугарите исто и они не го отворат уставот и да сменат дека нашиот устав нема да биде едно национален, едно партиски или не знам како, дека ќе може да има малцинства и дека го сменат и они уставот. Значи, кога ние го отвараме уставот, дека го сменат и они уставот. Ние ќе ги ставиме бугарите кај нас во уставот и они нека ги стават македонците тамо во бугарскиот устав и они да ги имат истите права како бугарите овдека. Чекај малце. Али ако се задира во мојот идентитет, не бугари, марсовци да дојдат и кој сака, не Америка, не Франција, не може бе, брати мили. Чекај малце, Тони. Кажи. Тони, само да ја Да видам. кажам мислата, Значи, ова што го илустрираме од денешната посета на Ковачевски, само гледам колку новинари, колку камери, колку гимбали се закачени. Луѓе мои, значи, Северна Кореја, не знам што друго да кажам. Значи, олку камери нема да видите околу Путин и околу Бајден. Мислам, што е ова? Мобилни телефони, све, па снимаат као значајно за државава, бе, човек. Абе, тоа ти е платена пропагандна порака. Тоа е. ЕПП со наши пари. Со наши пари, од джеп не ги вади. Ова се наши пари. А новинарите глумат дека они работа, уствари, нели, цица, ти после, како вика, Јанко лапаше пари од Груевски. Драги мои, ја за секое мое лапање имало овдека реклама, имало ујапа. За ова ваше лапање пари никој не може жив ни да види. Абе, ова е срамота за една држава. Премиер да ти пипа леп, демек да видиме какви се цените. Што значи тоа? Немаме инспекции, слепи сме, глупи сме, не знаеме што е. Абе, ајде. Океј, терај ти за уставот, што сакаш, извини. Ама ја ќе терам за се, значи полека малце. Значи, вака, ја уби мислата. И па извини, сори, ама... Ама те слушав јас скоро сат време ти на 5 минути ме скина. Значи слушај вака. Еј, 10 минути те скинав, извини, па не си платил поише. Слушни ме сега вака. Значи нема сега новинари кои се самостални прав новинар. Све е то 90% купено, бре. Платено и ќе играш како јас што ќе ти кажам. Или се уценети, имаат некои прислушкувани разговори од шваљарки, од ова, од работа, од било што ги уценуваат, ќе дојдеш ќе работиш за мене. Нема.
порано јас знам дека новинар беше ако заврши факултет за новинарство и ќе си биде новинар. Тони, батали, Добро, терај батали, ова ајде со да политикава. Шо правиме чаре со овие? Еве не можеме да ги смениме од власт. И сега? Како бе, ќе стрпиме се, толку сме трпеле, ќе стрпиме уште малце. На наредните избори ќе се избреше под со нив бре. Крај нема да постојат. Ја ти Мислиш кажувам, ли- нема ова- готово. Тоа е. Само Еве, знаеш што се... ја реклама им направив добра вечерва, да. Да, реклама за... Кажи ми, што мислиш, кога ќе има избори по тебе? Па, мислам дека ќе има сега јуни предвремени. Јуни, јули, тамо изгледа дека ќе има. Што мислиш дека ќе ги натера мнозинството во парламентот да се согласат на предвремени? Ќе се одозгора ќе им јават од калето и ќе пуштат предвремени, зашто више не ги бива. Испопипка све и им помина редот и ќе си одат сега. Него знаеш што сакам да им порачам на тие што ќе дојдат новите? Кажи. На новите им порачувам. Значи, кои ќе дојдат на власт, ништо не треба да прават, само да го послушаат кажаното од Љубомир Фрчковски. Сите што се огрешиле, сите подхитно во затвор, ама од тамо, после нека си кажуваат дали се виновни или не се виновни. Како што направија, така и со СДСМ. Испо апсија све живо и диво ставија во притвор и луѓето од тамо сега да си барат што како. Исто, кој што крадел, кој не крадел, пеки. Си има докази. Све да се испоапси, све да им се земе. Све да им се земе да се врати на народот. Да се врати на народот. И подхитно судот, ако не може да се смени, да се побара од странски судови, да си дојдат, како е Румунка или било кој некој тамо, на испомош додека не се исчисти ова корумпирано судство. И све што е набутано сега на татко, на мајка, на вујна, на стрина, тоа нема крај. Татко ти судија, не можеш ти да видиш судија, бе, братка, или ќе ти направам проверка да видам како си завршил. Што е ова? 2% рейтинг на судот, бе. Кај го има тоа, бе? Го нема нигде. Тоа не треба да постои, бе. Треба да дојдат селски тамо луѓе да се соберат од ниви, поправедно ќе судат него тие што се тамо, бе. Но више нема, треба да дојде крај. Значи, ќе дојдат избори. Јас се сеќаваш ли пред неколку емисии, кога ти кажав, ако им паѓа рейтингот на СДСМ, се сеќаваш ли ти кажав, ќе почнат да апсат дрога, да откриваат, да приведуваат тоа. Што направат последниве 5-6 месеци? Само дрога откриваат. Како бе, 6 години се на власт. Ништо. Ни дрога, ни ништо нема. Сега од кај ја најдоа, сега наеднаш све, секој втор ден само фаќа дрога, открија. Или истата ќе ја земат и ја дават на некој други па ја собираат. И тоа е. Не може више, изфиркани се, и горе више ги дознаа. Ќе си одат и тоа набргу ќе си одат. Мислиш ли дека народов ја има таа... Овие што ќе дојдат, Мислиш ли дека народов ја има таа свест? Мислам дека народот има кренато раце. Не. Готово е. Дојдено е крај, више нема да се ќути и прочитани се, така што на наредните избори народот да искочи масовно и да гласа, повеќе од 61 пратеник да има опозицијата, за да може да се спаси Македонија. Друг начин нема. Ако седиме дома и викаме, ако излезам големо чудо, ја еден сум, ќе искочат други. Нема. И од 18 години до 118, од еден до последен, сите на гласање масовно и сите за ВМРО. И да се исчисти оваа влада, да се избрише од СДСМ од постоење и да си почне Македонија од почеток. Поздрав, пријатно. Значи, големиот ресет, дали ќе ја зафати и Македонија? Тоа е едно од интересните работи, бидејќи многумина сметаат дека не само за Македонија, прашањето за опстанок на светот е во големиот ресет. Добро вечер, повелете. Јанко, Точно ламо вера на гледачот. Иако беше долго говореше, ама ми се бендиса темата,
ствари говор негов, издржав, не се нервира. Јанко, јас да кажем нешто од Струмица, пријателот. Ако да кажи. Јанко, како ние народот дозволуваме на толку голема интелигенција, многу интелектуалци. Како дозволихме некои поединци да не растурат државата и да ни земат не само државата, и македонска нација да не уништат. Толку не може да се свестава како народ. Толку не е бил мозоко. Па за никој други сме не има. Забелja сите ти колку толку добро ги познавам. Кој растурија државата. Некој по-близо, некој по-далеко. Како ние дозволихме? А дека беше нашата честна интелигенција, дали имахме ни честна, да зема народ да го правоспита, да прави план, да стратегија и у школство, и у здравство, и у сегде на сите, па и у војската, да, и у полицијата, да направиме, значи, стратегија, патриотска стратегија. Не може никој да мрди и да штрепне. Нели, гледах с нощи нощи неки вече, бумбар. Нели, гледам патриотски работи. Интелигент там што беше. И музичара, и пејаче. Сеше и спортисти. Се патриоти во Јанко. Да се восхитиш на таки. На толку паметен народ. Толку паметни луѓе. Како дозволихме поединци, простаци да го земат власт во Македонија? Ама тоа ние сме криви. Ние сме се криви. Сега, Чаре? Оти... Не ми кажи. Све знаеме. Чаре, кажи ми. Шо мислиш од Чарето? Шо е Чарето? Како не чујах? Како? Не те слушнав. Те прашувам, што е Чаре? За цела ова све што збориме. Чаре е народот добро да се едуцира прво. Добра и по телевизија, по сите телевизии, патриот телевизија, како твојата, како Еве едуциран народ да гледате. Да, збори. Алфа. И да се едуцира народ и од нашиот народ е Режија. Многу е бос, он не може да разбере многу работа. Оти прават тука спискови. Сега они веќе активирани се. Власта. Сите, јас имам информација како ти. Имам пријатели сегде. Јанко, сегде се прават, јас и председник. Прават се списко. Знам ја луѓето кои прават списко. И не одредот право тие што прават списката. И право на кој колку пари да му се даде. На кој дарка, на кој 500. А тај вика по незгодан. Ала, фала ти многу за јавување, пријател од Струмица. Ке се видиме летово, се надевам, доаѓам таму на некоја свадба. Поздрав, едва и чекам пак да ве видам. Лани бев, прекрасно си поминав. Фала ви многу за гостолюбивоста. А ова беа сцени... Монти Пајтон имавме бе ние бе. Монти Пајтон, пази, стануваат бе. Да се поздрават бе. Како сте? Па благодарам бе. Добри ли сте? А вие како сте? Добри сме. Многу ми е драго. Со сите министри. Кој ја не го познам. Само да прашам. Дечки, фала режија. Бе, кај е торбата Луи Витон? Еве само со 2 милиона. Само тоа прашувам. Каде е? Лоцирано. Тамо е или тамо е? Каде е? Толку. Штурци. За Мерцедесот знаеме, мачки го гребеле, нели? Али се возиме со него. Колку беа тоа тамари? Добро вечер за следниот гледач и тука да завршиме. Добро вечер, Јанко. Добро вечер. Внимателно бе подушевен. Прво што ја пуштивте Џамбазов како рецитираше и Адријана како пееше. Стварно спектакуларно
И ако ми веруваш, солзе ми течева, дури и сега ми е малку. Зошто? Па, јас знам на ваташа што се десило. Ја уште дете таа песма, јас знам. Што се десило? Што бевте дете? Што памтите како дете? Па памтам, има уште тогаш децата се земени од градите на своите мајки, однесени се малку. Јас сум бил на тој споменик у Ваташа и денеска си постои. И замислите, оган да отворите на деца, 7-годишно, 10-годишно дете, и да пукате, и тоа не е фашизам. Значи, намерно целото гледала, они пукале на децата. Него би сакал нешто друго да кажам, кратко, може? Може секако. Еве сега, во овој момент, гледав колку е платата на премиерот на енглеска. Дали знаеш колку е платата месечна? Без прашања збори. 80.000 фунти е платата на премиерот на енглеска. А нашиве за консултантски услуги за тие патишта, што ќе ги направат 100 километра, 250.000 евра еден зел. Четворица милион. Значи нема ни енглескиот, да, еве го споменикот, да, тука сум бил. Да, тука сум бил, имам тука и друштво со мене, имам едно дете кој е дојдено од Лондон. Батали тоа муабетот, продужи го муабетов за плативе. Сега, значи, овие се платени повеќе од енглескиот премиер. За да биде, го гледав пред некој ден Трифун Костовски. Он платил што го направи патот према Шуто Ризари, што го направи 5 километра, 1 милион евра километар. Значи, овие консултантски услуги, што по мене се нешто ненормални, и истовремено станува денеска тач, и Артан Груби го брани тој криминал. Вика, све било регуларно, све било транспарентно и немало никаква грешка. Наместо премиерот Тачи, нашиот, да рече да и даде одврзани раце на антикорупцијска комисија. Наместо да подржи, да се испита, он ни суд, ни антикорупцијска, он пресуди, вика, они се исправни. Све било транспарентно, што ти знам таму и нема проблеми. Кај го има ти пред судот да збориш, бе? Кога ВМРО веќе тоа го дава на антикорупцијска комисија да испита, вие можете само да чутите и да речете да видиме каков извештај. Какво бе премиер, овој или е премиер на Македонија, бе? И што викаш, Руши Сунак има 80.000 фунти годишно. 80.000 фунти плата зима, човече Божи. Бе, да. Ово еден зел, колку е тоа, бе? Сиротиња. 3 по 8, 24. Значи 3 пат за месец дена. Сега, ама најлошото доаѓа то прво, ова се услугите консултантски. Тоа не се ни инженери, ни архитекти, нити граделе патишта негдека. И кого не прават будали, бе? Па убаво човекот во Струмица си кажа, бе, Струмичанете, па не го сака Заев, па ни ја не го сакам. Ти кажам отворено. Он ќе ми менјава име. Кој си бе ти име да ми менјаш, бе? Абе, сменето името, ало, добро утро сега. Готово е, поминато, джабе викаш. После го свадбата, вратиме. доста ми маваш тапаните. Лани беше свадбата, преклани. Ќе го вратиме името. Како бе ќе го вратиш? Шарените, нема враќање. Дали викаш дека ќе се врати името? Јас верувам затоа што не заборави. Знам дека малку со Библија не, ама од сите 4 светски царства, од сите, првото е Вавилонско, второто е Медоперсиска со Дарија, третото е Александар, четвртото е Римско царство. Дали постои некој тако име? Единствено што сме го ние задржиле Александар Македонски, само нашето име се спомиња од 4 светски царства. Това и света, бре, да се разбереме. Што бараше тука Сорос, бе? Дига фудбал? Зошто дојде Сорос? Дојде кредитот и дојде тачата да се напуни да си оди. Сега следува една точка која Дали ме разбирате? Све те разбравме, ти благодарам за јавувањето, лека ноќи и пријатно. Него ќе го стишуваш, ова ќе го креваш.
Мене ке ме fade out, ја ќе речам bye bye, goodbye, auf Wiedersehen, meine Damen und Herren, herzlich По повод guten Nacht. 105 годишнината од раѓањето на големиот писател, македонски поет Славко Јаневски, ја поканувам мојата драга пријателка и колешка Адријана Јаневска. Mi zaplakalo selo to Vataša. Mi zaplakalo selo to Vataša. Втиквешко негде, в некое село, кај слана тивко венеше цвете, убија дете. Последна солза од око капна, кога на ридот есента стапна, в крви се изми утрото бело. И кога взраси челикот светна, последна мисла ко птица летна, мајка ми сама остана в село. Целото село станало на нога. Целото село станало на нога. Дайте ги ваму нашите деца, ей вие клети крлици. Дайте ги ваму нашите деца, ей вие клети крлици. О, детски очи, криевте в себе небесно катче. Румено крвие течеше в жили, в радост без почин. Кај око детско натопи земја, город цветник на разлиста пролет, кај крвта врела растопи слана, црвена роза закити поле. Джелати клети не слушат народот. Джелати клети не
slušat narodom. Mitrales pogan, frlija ogan, gradite maški, vataški. Mitrales pogan, frlija ogan, gradite maški, vataški. Мајската роза и цветот модер в миризма молат. Закити, друже, огнена пушка со цвеќа млади, па напред појди и други деца брани со гради. Втиквешко негде, некое село, кај слана тивко венеше цвете. Убија дете. Тогaj se narod podigna, podigna iljadno. Тогaj se narod podigna, podigna iljadno.